Не е важно од каде се знаат вакви работи, уште помалку се потребни одговори за тоа кој каде сее семе за време на викендите. Ама изгледа прилично демоде, освен ако не се работи за фетиш, министри и директори со своите плугови да прават трапови и леи. Службените возила ви се наоѓаат сабота и недела по нивите, по швалераи, по не знам каде недозволени активности. Не се заебавајте. Ова не е уопште играчка. Праксата на вакви неформални средби заврши. Одеднаш, сета скриена љубов беше ставена пред очите на јавноста. Сите беа изненадени од брзината со која таа беше крунисана. Толку кратка средба, а толку големи одлуки, е невообичаено, па дури и дома кога се договарате за кај ќе одите на одмор. Не се заебавајте. Ова не е уопште играчка. Се разбира дека не било баш се идеално. Во еден момент при утврдување на начинот на кој ќе се одвива свадбата се случил немил настан, бидејќи тој што не ја даваше невестата, пак ја сменил плочата и инсистирал музиката да свири нов репертоар. Се сеќавате дека во еден момент им понуди на ДУИ и на СДСМ кои што владеат хрватски модел. Значи, добро, еве, ајде разговараме. Тој повторно масата ја преврти, така би се изразил. Не се заебавајте. Ова не е уопште играчка. Се што било турнато од масата пак е вратено на неа. Направена е и торта и секој си побарал да си добие по парче. Незадоволството разбирливо постоело, но тоа е стандард на секоја свадба на која се мажи Македонија. Вчера гледав на социјалните мрежи, влада на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, па честито се, што да кажам. Па, не е честитање, затоа што можеби Обично вака свекрвите викаат кога не ја прифаќаат снаата. Не се заебавајте. Ова не е уопште играчка. По одредено време се ќе се смири. Важно е само на секаков начин да се направи дистанца и да се избегне несаканата прегратка, која се уште се обидува да ја задуши новата љубов. Димитар Апасиев оставаше впечаток во држава дека ако влезе во собрание, молотови, циркуси ќе се случуваат, мукла. Е, колку време е пртен? Мукла. Што превзема действие? Па не е дека е мукла. Е, што е? Ако пишува некој се бори против статус, секојдневните дешавки. Против кои дешавки, човече? Секојдневно. Какви дешавки? Ја нема да дискутирам на темава. Не се заебавајте. Ова не е уопште играчка. И на крајот, кога изгледа дека се е готово, некому му текнува дека нешто или некој фали за се навистина да биде готово. Каква организација направиле специјалните служби на Русија и на Кина, не знам. Унгарија е вклучена? Да. Со се документација, пред очите на ЦИА, од сите страни, и лифтови и све, како го извадиле у 9 сат навечер, специјален авион на специјална писта, дигнат, слетуваш у Унгарија, те чекаат таму, те чуваат. Он е специјален сведок. Се уште е нејасно својството, дали ќе биде кум или старосват, но без него изгледа дека недостигаат сите потребни карактери, а и миразот, неопходни церемонијата да биде и официјална. Не се заебавајте. Ова не е уопште играчка.